Соопштение од партијата Интегра по повод поддршката на ЛГБТ заедницата, односно одржувањето на Парада на гордоста. Интегра е конзервативна идеологија која се држи до безвремената вредност, брак помеѓу маж и жена. Либертаријанската компонента означува практикување на личната слобода до границата да не го премине прагот на таканаречената морална грешка, а тоа е пречекорување на рамката од погоре наведената безвремена вредност, бракот помеѓу маж и жена, но и границата на почит кон правото и слободата на другиот до нас да расте во здрава средина на востановени безвремени вредности, брак, родителство, воспитување на деца во здраво и силно семејство. ЛГБТ идеологијата извира од темната страна на човекот и е водена од демонскиот дух, оттука е грев во очите на Бога и ништо надвор од тоа. Татко на гордоста е ѓаволот лично и со тоа нема компромис. На тие луѓе општеството мора да им прати зрел одговор. Затоа Интегра ги осудува сите обиди на вакви и слични страни идеологии да се наметнат на јавна сцена и да бидат видливи и гласни. Ги осудуваме и јавната и буџетската поддршка од страна на владата на СДС, но и импотентниот став на ДПМНЕ и нивното лицемерно компромизирање со ваквите идеологии. Стои во соопштението од Интегра.